Здраво, дечки, како сте? Јас сум Стефан и добро дојдовте назад во 12 Days of Челикот. Среќен Божик до сите православни. Каде ви се падна паричката? Па, точно гледате последно видео од оваа сезона од 12 Days of Челикот. Се надам дека наредната ќе се одлучам пак да снимам. Оваа сезона од 12 Days of Челико ми беше најинтересна на снимање. Не знам дали фактот тоа дека снимав на македонски, правам нешто поразлично, а и многу брзо ги снимав видеата. Немаше, само еднаш ми се случи да треба да го снимам видеото и одма дента да го постнам. Иначе цело време ги снимам два, три, четири, пет, цело време пред време и можам на рад да си седам да си одмарам. Како и сите видеа, така и ово видео е pre-recorded. Па, сакам да ви се заблагодарам на сите што ја гледавте оваа сезона од 12 Days of Челико, пета сезона, прва на македонски. Дојдов и до некои тешки моменти кога едноставно не знаев што да снимам. Имав испланирано повеќе колабс, но не успеавме да дојдеме да снимаме, бидејќи сепак сме во корона криза, треба да држиме дистанца, па ја не знам дали има корона некој. Исто така, после ова видео ќе има една недела празна, без видеа, и потоа почињам најнормално три видеа неделно. Се надам дека почесто ќе ставам видеа и се надам дека кога го гледате видеото имате овдека subtitles на македонски и превод на англиски. Коментирајте доле кое видео највеќе ви се допадна од оваа сезона. Мене најдраго видео од оваа сезона од 12 Days of Челико ми е што мислат македонските јутубери и тиктокери за мене. Бидејќи сепак некој се потрудил да го искаже своето мислење за мене, бидејќи, на пример, сега, ако каже нешто со намера да ми помогне, можам тоа да го превртам наопаку и да искочи дека ме навредува, но не сум таков човек, па фала ви на сите што учествувавте. Исто така, многу ве вклучував и вас во оваа сезона од 12 Days of Челико. На пример, погоди го зборот од дијалектите, тоа целото видео вие го направивте. Потоа што ако смешни случки додека сте месечареле и секако комбинација од сите нив искочи наопаку зборови. Но најинтересно видео за едитирање ми е и од секогаш ми било блуперсот, бидејќи таму имате се и сешто, што сум мутнувал, грешки, зафрканци, бркање со мачето. Преинтересни ми се тие видеа. Па, целиот плейлист го имате доле во дескрипција со листата на другите сезони. И тоа е тоа, ова е крај на оваа сезона, се надам дека ви се допадна. Се надевам дека ќе снимам и шеста сезона, ќе продолжам на македонски да снимам и не заборавете да оставите лајк, да споделите овој видео со вашите пријатели и се гледаме во некое наредно видео. Чао!